Со усно до објаснување на веќе подесените жалби на адвокатите на судените на случајот Диво Наседе, денеска и формално заврши јавната седница. За разлика од вчерашниот ден, кој беше исполнет со тензии, со искажани навреди и пцости, денешниот ден мина во крајно мирна атмосфера, бидејќи во судницата на Врховниот суд беа спроведени само оние тројца обвинети кои не се согласија со мнозинството судени, кои вчера доброволно го напуштија судењето. А видливо беше и минималното присуство на полицијата. Прв кој денеска ја образложи својата жалба беше скопскиот адвокат Еленко Миланов, кој рече дека додека е подготвувал одбраната, размислува каде треба да лоцира грешката за овој случај и дека дошло до констатација дека таа треба да се бара во јавното обвинителство, кое што одлучило да избере исклучително тешка квалификација, односно да поднесе обвинение со кое обвинетите ќе се товарат за сторено кривично дело тероризам. Во конкретниот случај, сето она што е изведено како доказ, нема доволно аргументи и факти дека ова навистина представува действие на тероризам. Затоа што неспорно е дека интервенираше полицијата, интервенираше исто така неспорно врз основа на наредба. А самото тоа, доказ јасен, прецизен, кој и започна прв со интервенцијата, не се изведе во текот на постапката. Миланов цени дека на оружениот настан од 9 мај 2015 година во предходен претрес, кој што требало да го реализира полицијата, и дека најблиско до кривично дело тероризам имало по упадот на групата во полициска станица Гошинце. Поседување на огнено оружје, униформи на ОВК, нелегален престој во куќи во Диво Наседе. За Миланов не представува тероризам и дека носењето на униформи и поседување на оружје не мора нужно да значи дека тие дошле во Куманово со умисла да предизвикаат оружен судир. Ние бранителите денеска ги образложуваме жалбите. Најбитно што се однесува бар до мене е што во случај на вистина не може да стане збор за тероризам, за кривично дело тероризам и тоа по ниједна дефиниција. Општо е познато дека за да има дело кривично тероризам, дека е предослов таргет да биде популацијата, цивилите да бидат нападнати, закарати, убиени. Во случај за среќа тоа не е така. Имаме класична конфронтација на две вооружени формации. Со теза да не постоја на кривично дело тероризам, освен адвокатот Руфи, согласен е неговиот колега Ибрахим Байрами. Доколку правната квалификација на обвинението беше поинаку поставена, јас и другите бранители сме сигурни дека оваа постапка немаше толку долго да трае. За 24-часовната војна во Куманово, Скопскиот кривичен суд во октомври 2017 година изрече 7 казни до животен затвор. 13 лица беа осудени на по 40 години, 6 лица беа осудени на казна затвор од по 20 години. Еден доби 18 години затвор, а по 2 беа осудени на 13, односно 14 години затвор.